Европската комисија повторно ќе предложи отпочнување на преговори со Македонија, за што подготвува нов пакет за унапредување на процесот на проширување. Еврокомесарот Вархеј денеска од Скопје порача дека новиот пристап мора да биде кредибилен, попредвидлив, но и пополитички, пообјективен и со поголема динамика. It means also that we should have a positive decision by the Council to open accession negotiations before the Zagreb summit of this year, which is going to take place in May. Вархеј информираше дека минатата недела разговарал со француските власти околу нивните услови и се надева дека предизвиците ќе бидат надминати и ќе се донесе позитивна одлука. Тој побара и земјава да упати позитивен сигнал до земјите членки преку продолжување на реформите. Според него, клучно обстојување на националниот консензус за членство во Европската Унија, но и спроведување на договорите со Грција и со Бугарија, без оглед која и да биде следната влада. Тој информираше дека побарал од Европскиот парламент да ја награди земјава со 50 милиони евра за резултатите во искористување на европските фондови. Техничкиот премиер Оливер Спасовски, кој му беше домаќин на Вархеј, пак очекува Унијата да ја исправи својата грешка кон земјава и уште оваа пролета да ги почне преговорите со неа. Од политичките фактори во земјава пак побара да не го доведат во ризик пристапувањето во Унијата, но и во НАТО. Треба да ни биде јасно дека секоја постапка, секоја изјава која ги доведува под прашање остварените достигнувања во односите со соседите, нашите домашни и меѓународни обврски, ја загрозуваат и ја ставаат под прашање и нашата евроатланска перспектива за која одамна имаме национален консензус. Вархеј освен со Спасовски денеска разговараше и со претседателот Пендаровски, првиот парламентарец Џафери, но и со лидерите на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ Зоран Заев и Христијан Мицкоски.